Добар ден, започнуваат вести на Слободен печат. Добре дојдовте. Од денеска стапува на сила одлуката со која се забранува фрлање отпад од 22 до 6 часот. Прекршокот ќе ги чини скопјани 50 евра, додека за правни лица казните се од 1300 до 1800 евра, но може да биде и повисока во зависност од типот на отпад. Комуналните инспектори на градот и општините ќе патролираат низ скопските улици. Таргет ќе бидат фирми кои одлагаат градежен шут. Граѓаните се поделени во ставовите за ваквото ограничување и за висината на казната. Пред да бидат изречени казни, инспекторите прво ќе опоменуваат. Затворени 15 објекти кои продавале небезбедна храна во близина на училишта. Агенцијата за храна и ветеринарство изрече 15 забрани за вршење дејност на оператори со храна во рамки на 445 инспекцијски контроли, спроведени во изминативе десетина дена. Како небезбедни, запленети и уништени се 696 килограми храна со сомнителен квалитет и потекло од непознати добавувачи. За утврдените неправилности изречени се парични казни за 77 оператори во вкупна вредност од 36.470 евра во динарска противредност. На 1,5 месец пред истекот на законската обврска за исплата на годишниот регрес за годишен одмор, оваа обврска ја исполниле повеќе од 1/4 од газдите. Од Управата за јавни приходи за Слободен печат велат дека заклучно со 4 октомври К15 добиле 137.840 работници, односно вкупно 11.046 работодавачи веќе ги израдувале своите вработени. Лани оваа обврска ја исполнија повеќе од 40.000 работодавачи. Обврската за годинешниот регрес почна од 1 јули годинава, а треба да заврши до 31 декември. Темата е на Весна Дамчевска. Веќе подолг период, дуќанџиите што изнаемуваат деловен простор во трговскиот центар Скопјанка, маки мачат со управителот на целиот простор, поради неговото редовно неисполнување на обврските и одржување на трговскиот центар, кој е делумно осветлен. Не се чисти редовно, има проблем со фекалната канализација, како и со поплави. Еден од изнаемувачите на деловен простор, кој е сместен на подземниот кат за Слободен печат, ги сподели многобројните проблеми со кои се соочува дуќанот со кој раководи, како и на останатите незини колеги продавачи на различни продукти, угостители и слично. А ставот на сите е идентичен. Оставени се сами на себе да се борат со сите проблеми, дефекти и протекувања, бидејќи, како што велат, од управителите нема слух за нивните поплаки, а не па да има некоја реакција. Прочитете повеќе од Филип Николов. Сојузот на Сдруженија на лица за дијабетес на Македонија во чест на одбележување на 14 ноември, светскиот ден на дијабетесот, денеска во Скопје организира настан под мотото "Модерен пристап за нормален живот со дијабетес". Од овој концепт очекуваат да се дефинираат активностите кои ги иницираат соработка со јавните здравствени институции на партнерско ниво, соработка со националните здравствени власти. Вице-премиерот и министер за транспорт Александар Николовски го отвори Виена економскиот форум. Виенскиот економски форум потекнува економска соработка меѓу земјите од регионот, од Јадран до Црно море, и ги обединува бизнис заедницата, институциите и политичките чинители со фокус на развој на заеднички проекти во инфраструктурата, енергетиката, дигитализацијата и иновациите. Одиме со вести од регионот. Хорор во Мостар. Убиство се случило во просториите на домашен синџир за брза храна, откако девојката се обидела да избега од напаѓачи да побара помош. Според се уште неофицијални медиумски информации, уапсениот маж е 33 годишниот Анис К, фудбалски судија на првата лига на Федерацијата на Босна и Херцеговина. Босанските медиуми пренесуваат дека станува збор за син на познатиот фудбалер на Велеш Авда. Официјална потврда за идентитетот на осомничениот се очекува откако полицијата и обвинителството ќе ги завршат првите чекори од истрагата. Мотивот за ова злосторство засега не е познат.
Продолжуваме со вести од светот. САД извршија уште еден напад врз пловило во Пацификот, при што загинаа 3 лица. Ова е 21-виот напад од септември, а бројот на настрадани надмина 80. Повеќе членови на Конгресот на САД, представници на организации за човекови права и други ја оспоруваат законитоста на овие напади, додека администрацијата на американскиот претседател Доналд Трамп соопшти дека Вашингтон има право да ги изведува. По долгото противење, американскиот претседател Трамп сега се изјасни за објавување на документите за Џефри Епстин. Тој порача тие немаат што да кријат и ги повика неговите републиканци да гласаат за објавување. Големата промена во ставот на Трамп следува откако десетици републиканци најавија дека се спремни да гласаат за објавување на документите. Се очекува представничкиот дом оваа недела да гласа за закон што ќе го обврзе Министерството за правда јавно да ги објави досиеата. Подржувачите на законот имаат доволно гласови за негово поминување во представничкиот дом, но не е јасно дали ќе помине и во Сенатот. Ако законот помине во двата дома, Трамп потоа ќе треба да го потпише за да бидат објавени документите. Демократите во представничкиот дом минатата недела објавија над 2900 документи, за кои кажаа дека отвораат нови прашања за односот на Трамп со Епстин и колку тој знаел за злоупотребата на малолетни девојчиња. Случајот Епстин го прогонува Трамп со месеци. Украинскиот претседател Володомир Зеленски објави целосна реконструкција на водичките државни енергетски компании. Зеленски најави иден закон што владата ќе го достави до украинскиот парламент, со кој ќе се изменува составот на Националната комисија за енергетика и комунални услуги, клучен регулатор во секторот. Покрај тоа, тој најави нови раководители и во други енергетски институции. Антикорупцијското биро минатата недела објави дека истражува криминална група која вршела притисок врз партнерите на Енергоатом да плаќаат провизија од 10 до 15% за да не им бидат блокирани плаќањата или да не го изгубат статусот на снабдувачи. Претседателот е под сериозен притисок да докаже дека решително се бори против корупцијата, еден од клучните услови за забрзување на евроинтеграциите на Украина. Европската Унија ја представи новата стратегија Демократски штит, замислена како одговор на забрзаните дезинформативни кампањи и хибридни закани, поособено агресивната руска операција насочена кон парламентарните избори во Молдавија. Според извештај на молдавската влада, Русија цела година се подготвувала за масовна вмешаност во изборите од 28 септември. Целта била јасна – победа на проруските партии, прочистување на институциите кои се борат против изборна корупција и, доколку е можно, нови избори за создавање уште постабилно проруско мнозинство кое би го стопирало патот на Молдавија кон ЕУ. Една од најзагрижувачките појави е експлозивниот пораст на длабоки фалсификати. Молдавската влада известила дека 80% од дезинформациите на TikTok биле генерирани со вештачка интелигенција. Според Европската платформа за демократските избори, 93 профили биле специјализирани за ваков тип манипулации, насочени речиси исклучиво против претседателката Маја Санду и незината партија. И уште една информација, убава од дома, МНТ со ничија земја излегува на европската сцена и ќе гостува во Националниот театар во Будимпешта. Гостувањето е значаен исчекор во продлабочувањето на културната соработка меѓу двете институции, како резултат на меморандумот за соработка кој го потпишаа директорите Никола Кимовски од МНТ и Атила Видњански од Националниот театар во Будимпешта. Веќе следната година напролет, Унгарскиот национален театар ќе возврати со посета со гостување во МНТ. Ова е последната информација во вестите на Слободен печат за денеска. Повеќе вести побарајте на нашиот сајт.